Svrti ga, snimi ga. Živ ti ga rija snimi. Onda je Maliot. Ne, onaj šokreva heavy metal zvuci. Maliot ima jedna bratučetka. Ona mi je komšik. A, pa tamo se znaju. Ja, imam igrano žmurka kako mali. Dobro. I on sve kojaš dojegaš ako pomal, ja mu gdje sreduje divanit. I to sve za međusosedski odnosi so... Bratučetka. Bratučetka. Pozdravlja! Krš. Ovdje je dobro. Što je dobro? Svi te vikate, što je u stvari dobro? Što je dobro? Što je ovdje dobro, već sve je u djavol. Što je dobro? Svi te vikate, bratke, dojam tamo u teatar. Kje mi mjestiš nekoja glumica? Bravo. Kje mi mjestiš nekoja glumica? Glumicite ne se toa što bejave. I glumci, bebe, katastrofa sme, jedan narkoman nema, bebe, jedan pijanica nema, bebe. Katastrofa teatar, od propadja. Da, nešto je druga rabota. Ti pušiš cigari? A, pušiš. Cigar u život nema. Ti pušiš cigari? Ne da ti kažem, bro. A mi je, ama brat mi ima gledan. Da? Da. Svarno, bebe, glumci nema takve nekoj baraba, da rečeš. Katastrofa, braće, nema više. Ima da ako sakade da ima kje dobijete, ne je problem. BDS mother. Nema, bebe, nema, hvala nema. Seriozno? Nema. Ne je ni to što beše, bebe, ne. Nit kockarski problem imam, bebe. Nit se drogira me, nit alkohol. Sada fati me, nema pari, bebe, nema pari. Nema pari, bebe. Ne, bebe, katastrofa je situacija. Katastrofa. Čekaj malo se da kada. Imali... Imali nekako... A? Imali nekako predstavo, onaka što... Daj, fati go gora stavu. Posljedni, bebe. I to raboti tebe, le, le. To je na rampa cel den, bebe. Da, od posljednje ovakva predstavi koja ti brej kif tebe. Koja mi je takav mnogo zrada sviđanja? A za tebe može po ovakva da se napravi seriozan mnogo svoj hiljavio te ne jedan. Ko znaš? Ovakvom. Da ti kažem pravo, imam nekoj 6 predstavi na repertoar i site mi se dragi po nešto. Ušte ne gi delam kao ovak ja sravotam za najecki, kje zakrpam, ama na ovak ja se dadam. Ne, u isto vreme mi se igiraš? Dragi. U isto vreme? Site ti sad? Mislim... U isto vreme, aktivni predstavi. Znači Dundomarema zajedno sita predstavi. Samo u jedna snimi koji dojde. Direktorat na Dramski teatr. Snimi, ete. Evo, aha, čekaj da vidiš. Bilateralni odnosi pomegu Dramski i Mneta. Grebi se, grebi kaj direktorat. Opco jedna. Dobar den, direktore. I, znači igram, aktivni, zajedno igram se gore skoro osite. Samo vo somnitelno lice ne sme zajedno. Znam čeko. Znači Marasat, Dundomarem. Ko je ovo, ve? Ministerka, somnitelno. Znam čeko, film igrano vo Kandit. Zemljena čudesa. Tačno. O Kandit. 5-6 predstavi. Ima Dramski. No, sada nešto posebno vrijeme, mnogo se radujeme na Dundomare. Mlada ekipa sme samo generacija. Dobra. Osven Nino Levi, takav še postar, povozrasen Emil Ruben, Žak Kislepovska, takav Mikić. Mikić, duka Marija je, Marija Novak isto igra. Ama drugite, ovije pogolemite ulogi, sada sme mladi nekako na ista frekvencija, jesme mnogo ne draga za igranje. Ovo je tkačena predstava, si improviziramo, si dodavamo, si odzimamo, ne ni se lute režiserka. Ja zauzmemo za komedija, dobra. Ti... Serija, jaz gledam, ne gledam filmu posljedno vreme. E, sada ti kažem, moj dobri serij, Scrubs mi je dobra. Umilena. My name is Earl, si ja sakam, ama dobra. Ne, daleko sam v sezonite otiden. Ja gledam How I Met Your Mom, zadnjo mi je to naj... Naj kefrisk. Ovo je tosta pornografski zvuk. Od interneta? Ne, ne je MILF. Intermec? Intermec. Drugaj si, koja se imam, zove to? Imam, od kaj mene tamo od Butel ima jedan provider, Sunet se vika. To je surfaš na internet. Od kaj ti teknuva? I... Moment kaj ti tekne, be, kako ti teknuva dva kira? I kaži za voditeljstvo malce samo. Znači, jedan postar kolega mi kaže ubav kompliment, vika, mnogo mi je drago što go deliš posebno teatrot, posebno voditeljstvo i show biznis, veli. Ne gi mešaš robot. Dobro. To mi je drago. Kako ispraviš? Neka mi ga kaže. Не знам, тешко и напорно, мајката. Мене ми е уште потешко. Те гледаат почесто на телевизија и кога ќе те видат, например, еве сега ќе те видат на телевизија, на театар, на сцена и кажа, еј, еве го, ове вртелешко. Па и борче, треба да си така, многу ликот. Еве, од Сенки. Од Сенки, да. Тоа е нормално. Игор Джамбазов, еј, еве го, ове од Бинго. Не гледа кој игра и што игра, еј, еве го, ове од Бинго. Ама нема врска. Значи, мислам дека ми е потешко малце, зашто треба да си многу, со многу подсврсто изграден карактер и лик на сцена, за да бидеш ликот, за да ликот се запамти. Например, сега министерка се вика Чедо, сум му ставил надимак Чедо Жулј, за да кој ќе излезе да кажат Чедо Жулј беше добар, а не овој од Вртелеш. Да. Еј, гледаше ме? Да, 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 он ми резервираше карти. А, бра. Така, се гребеш кај водители, а? Да те викаат овак. Викам ке си ставам надимак некој таков малски. Абе, знаеш како си го начукав? Дневно по 6 ми излегува. И ке се качвам на сцена, вака ке се викам. Чедо Кобра, ай, Чедо ово. Абе, 20-30 ми... Како имаше кажи жит ти свеги? Што имаше? Чедо Кобра, Чедо... Чедо Суви. Чедо Суви. Чедо Бандаш. Чедо Лепи. Чедо Бандаш. Първо ми беше Чедо Бандаш. И више не знаеш што, ама сакав да биде еден слог. И кога, Жулј, е, викам Чедо Жулј.
Демек нема на жулј да му стапнеш. Исто ја мислам дека Сашко многу добро си има снајдено водителството. Точно. Приметуваш ли како добро ја дели? Е, значи јас мислам дека најдобриот момент е што он ги дели водител од глумец. И на пример никој бизнис. А и никој кој ќе види на вртелешко вика и жулј. Да. Нема да рече жулј. Нема шанс. Ке рече а господинот Сашко Коцев, ако ќе дое туѓи ќе рече ова не е вртелешка. Ова е жулј. На здравје. На здравје. Ете точно е, гледаш. Уште даш. Тупло точно е. Колку години бе го расти глумиш? Од кога завршив академија. Не знам како иде тоа. Сега сме, ако сме сега 2009, значи од 2000. Че, кој нешто глумеш, а немаше дипломиран уше? Ти беше или абе, пази се, сите си глумевме. Не, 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 ама. Одма дипломираш ти, така беше. Која естетика некој имал од вас оставено? Ти? Знае, да. Не, не, пази, значи. Сите си имаме глумено претходно, само професионално, е од кога завршуваш на факултет. Иначе претходно он играше аматерски, а уште пред да се запишам на факултет играв во аматерски друштво. Учи ли од тие аматерски театри? Се учи, те се што не треба се учи таму. Зошто? Па затоа што така. Ке се навредат тие, има повеќе аматерски трупи. Значи, јас многу сум за аматеризмот. Чека, нека се кажа после. Значи, нема врска, нема да се навредат. Тоа ти е кога да работиш некоја работа, да ти дадат, не знам, да работиш што плана без да ти кажат ништо. Аха. Може да се изгориш, може да повредиш некој, може да не завршиш работа како што треба. Без разлика што тоа, например, добра страна е тоа што ќе се отпуштиш. На сцена, значи, опуштен си, немаш веќе странски момент. Абе, ке се опуштиш, кога истрачаш тогава? И се... Аматеризмот некако... Што знам, е, градовите што знам, значи, нема да се навредат тие градови кај што има. У Куманово имаше 3-4 драмски студија бевме ние, аматерски. Така... Сега нема ни едно. Едни средношколци, мислам, дека направија одлична представа там. Разликата помеѓу аматерите и професионалците е што... Мислам дека аматерите многу повеќе веруваат, зашто тој не е свесен. Значи он не е уки, он не знае кај греши. Затоа оди до крај. Ама таа крајност па, тоа не е добро. Значи може да отиде у погрешното, до крај у погрешното. Ништо друга работа е што... Ништо. Не знам што ми е денес. Мислам дека во моментот кога ќе зиграат финансиите во целата оваа магија, добро. Магијата се претвора во реалност и веќе не е тоа што требаше да биде. Затоа и тоа е една поголема предност на аматерски друштво. Мудро кажам, ама сериозно ви. Затоа што без кога сакам да бидам сериозен, сум сериозен ја. Е, ова е многу битно. Што? Ја кога сакам да сум сериозен, не сакам да се вовакам. Истото го кажа веднаму се. Ама другшије кажа на сукумановски акцент. Да. Еј, ајде вид на кумановски да си одиме, ај. Еј, ова колку го мразам. И знаеш што е најглупото? Чекај. Еј, брат, кажи ми вид, а, има вид, а? Не, вака, да ти одглуми мене што сакаш една сенка од некоја на сенка, да му се не. Може. Зар ноше ова што сега го гледам Милерачка спроти мојава рака. Ела да те зграпчам, тоа го памтам од факултет. Макбет. Робокап заглавил в затвор. И нели таму заглавил е мајката Джандар. И под еден туш сите, и се тушираат се пањаат, и ова се совлекло, и му паднало сапунчето. Кому на Робокап? На Робокап е сапунчето му паднало. И се наведнал да го земе, и само му се испишало овде на очи. New hardware found. Successfully installed. Еј, момци, фала ви пуно за муалето. Чекај бе, каде бе? Има да бе молиш да завршиме сега бе. Жаре, Жулј. Фала ти што не покани во твоето шоу. Еве ќе јас ќе ти вратам во моето ќе да викнам. Здраво живо, Сашко. Ти благодарам на добриот муавет, тебе посебно на квалитетниот муавет, господине. Не ме праша ништо интересно, што да брам се? Тоа е тоа. Не си провокативен, абе. Не си воопшто. Ама не, па добро, тоа е. Не си Сашко Коцев, знаеш што ти кажам. Кој е твојот прв секс ово она? Тоа треба. Заради другари што сте и свегаш го вика Сашко. Ама интересни прашања, абе. Кој ти е да него викнеш Гора? Го викаш Сашко и Сашко и кажа, ја ќе дојам и Гора треба да го земам со мене. Се. Нек јамо место му. Не, цареви се, баш и на најавата, не слушавте, реко дека сте едни од најталентираните. Ајде ти оди, ајде, тебе ќе те пофам, едни од најталентираните. Не, гледаш дека на погрешно место станува? Фала ти за комплиментот. И супер. Што исто вако плитко тебе се појави на телевизија. Ја само да кажам, само да дојдете и да гледате представи. Конј со две букви. Ко?